Најголеми грешки во појадокот што го спречуваат слабеењето по 40-тите години. Со стареењето, метаболизмот природно се забавува, па навиките за појадок кои порано не влијаеле на тежината, сега можат да бидат проблем. Нутриционистката Сара Гароне истакнува дека по 40-тата година, висококалоричниот појадок полесно се одразува на тежината. Експертите ги истакнуваат петте најчести грешки. Игнорирање на големината на порциите. Контролата на порциите е клучна. Наместо само да проценувате, користете мерни чаши или кујнска вага за да спречите несвесно прејадување и да го контролирате внесот на калории. Премногу додаден шеќер. Појадокот како пецива и житарки често содржи најмногу шеќери. Овие едноставни шеќери брзо се варат, даваат краткотраен наплив на енергија и предизвикуваат брзо чувство на глад. Наместо тоа, изберете храна богата со влакна и протеини, како што се овесни снегулки или јајца. Недоволен внес на протеини. Протеините се клучни за одржување на мускулната маса и ситост по 40-тата година. Појадокот богат со протеини, како јајца или путер од јаткасти плодови, ги држи под контрола утринските желби за храна. Консумирање премалку влакна. Влакната се важни за ситост и балансирање на шеќерот во крвта. Храната богата со влакна, како овесна каша или тост со леб од цело зрно, спречува прејадување и води до подобар избор на храна подоцна во денот. Прескокнување на појадокот. Според студија од 2025-та година, иако некои луѓе го прескокнуваат појадокот за да намалат калории, тоа може да го наруши метаболизмот и да го зголеми ризикот од дебелина. Јадете наутро, но погрижете се првиот оброк да биде соодветно порциониран и да вклучува протеини, влакна и здрави масти. Редовниот, балансиран појадок е важен за енергија, регулација на апетитот и фокус. Колач со јаболка и ореви. Нема ништо поубаво од тоа кога домот ќе замириса на печени јаболка, а овој колач е доказ за тоа. Мирисот на овој колач со јаболка и ореви не враќа во детството. Се приготвува многу лесно, а се топи в уста и исчезнува од маса со брзина на светлината. Состојки. Две јајца. Една шолја од 2 децилитри шеќер. Еден ванилин шеќер. Една шолја гриз. Една шолја мелени ореви. Две рендани јаболка. Една шолја млеко. Пола шолја масло. Две полни лажици брашно. Еден прашок за печиво. За глазурата. 80 грама чоколадо за готвење. Две лажици масло. Еден грст мелени ореви. Приготвување. Пенесто изматете ги јајцата, шеќерот и ванилиниот шеќер. Додајте ги оревите, гризот и излупените и изрендани јаболка. Измешајте, па додајте млеко, масло и на крајот брашно и прашокот за пециво. Добиената смесата префрлате ја во плех покриен со хартија за печење. Печете на 180 степени околу 20 минути. Топлиот колач прелијте го со чоколадна глазура од стопено чоколадо и масло и на крајот, преку тоа посипете мелени или сечкани ореви.